Вработените во јавен сектор се плашат дека Левица ако дојде ќе не избрка, и тоа не е така. Еве, и го кажав и претходно. Значи, се што е вредно, па дури и тој што не е вреден, ако има систем, ќе стане вреден. Ме сфаќаш? Ќе го пратиш на две обуки, чиновник ќе научи да работи. Тие луѓе се клиентелистички мајндсет имаат. Значи, тој сконтал дека преку партија се вработил и си вика: „Сега нова партија ќе дојде, мене ќе ме шитнат. Други ќе си стават.“ Ние немаме, не вработуваме ние преку партија. Имавме еден советник на ЦК, го прашале и вика: „Абе, вие како не ви барале членство да го вработувате?“ И он рекол: „Ни бараа двајца, едниот го пративме у СДС, другиот у ВМРО.“ Ме сфаќаш, не идат, друг ков на луѓе идат кај нас. Не идат луѓе со клиентелистички, туку со активистички мајндсет идат. И тоа е јадрото на Левица. И се додека тоа е јадрото, значи сме на прав пат.